19-годишно лице од Штип на дрзок начин извршил три тешки кражби на територијата на општина Штип, при што на две лица на дрзок начин од вратот со теглење и ги скинал златните ланчиња, а на третото лице му украл 6000 денари. Секторот за внатрешни работи Штип до Основното јавно обвинителство Штип поднесе кривична пријава против 19-годишно лице од Штип поради постоење основано сомнение дека сторил три кривични дела тешка кражба на дрзок начин. Пријавениот на 10, 12 и 13 јуни годинава со намера за себе да прибави противправна имотна корист на три локации во Штип извршил тешка кражба на особено дрзок начин, при што на две лица од вратот со теглење им скинал и одзел две златни ланчиња, додека на трето лице од џебот од кошулата му одзел околу 6000 денари. Лицето е познато на службата за сторени вакви и слични кривични дела и против истиот досега од страна на Секторот за внатрешни работи Штип се поднесувани неколку кривични пријави до Основното јавно обвинителство. Од СВР Штип апелираат на поголема внимателност, посебно во ноќните часови и на места каде што нема голема раздвиженост.